Ќе одложат ли изборите изградбата на новиот клинички центар? Ќе се удри ли барем камен темелник или исто како досега? Сѐ ќе остане на зборови и најави. Ваквите прашања неминовно се поставуваат откако истекува и последниот рок што Заев и Филипче си го дадоа за старт на изградбата на нов центар, кој треба да никне во Велеполе во Ѓорче. Од Министерството за здравство молк, нема одговор на прашањата на Алфа дали техничката влада е пречка за да се удри камен темелникот, дали на сметка легнале пари од најавениот кредит од неколку комерцијални банки, а и до каде е подготовката на теренот. Хронолошки, процесот на планирање за дислокација на центарот доста се развлече. Минаа речиси две години откако првично министерот Филипче во владиниот прес-центар најави дека клинички ќе се гради на нова локација. Владата ја донесе одлуката за дефинитивната дислокација на клиничкиот центар од постојната местоположба. Па следеа низа планови и размислувања за каде да се гради новиот модерен центар и слично. Мина и цела година и конечно владата излезе со првичен рок. На есен ќе почне изградбата. Потоа планот се промени, па рокот за удирање на камен темелник се стори до крај на 2019. Сѐ уште имаме причина да веруваме дека и до крајот на оваа година може нешто да се започне и фактички на терен, односно да се започне со некаква форма еден дел од градежните работи кои што се неопходни за изведување на клиничкиот центар. Последниот рок беше јануари 2020, а од нов центар граѓаните не видоа ниту ла. Но одамна е позната сумата што државата ќе ја земе назаем од три комерцијални банки. Половина милијарда евра е основната сума што ќе треба да се врати. Каматната стапка останува непозната. Најповолната понуда е од конзорциумот на банки, од Райфајзен, Ерсте банк и Уникредит на банката. Рамката е 500 милиони евра. Ниту претходната власт, онаа на ВМРО-ДПМНЕ, не успеа да изгради нов клинички центар. Но тогаш предвидената сума за ваквата намена изнесуваше околу 120 милиони евра. Парите потребни за реализација на проектот предвиден од владата на СДСМ чини и до четири пати повеќе.